Сдруженијето Прилепски прочкари изработката на поединачните и групни маски ги споило 37-годишниот Горан Ржаниковски и 48-годишниот Коста Петрески од Прилеп. Двајцата еден покрај друг повеќе од 15 години живеат за своите семејства, за работата и за карневалите во Македонија, Србија, Бугарија и Албанија. Со љубов и со лични средства, некогаш 3, честопати 5, а некогаш и по цела година, трпеливо заеднички работат за да бидат поубави и поавтентични. Обрајкајки се меѓусебно со Стрико, при изработката се надополнуваат со единствена цел да не пропуштат битен дел од нашите традиционални и културни вредности. Работното нашиот теле овде, кај мене овде, значи, со Стрико тука си работиме. Попладне работиме, пошто значи, през денот се со активности, кога имаме слободни денови, значи сме активни цела ден, преко цел ден, со малце салатиче и ракиче, со мала пауза, со шијење, со чукајне, значи шијаме кај него, кај мене тука се плети, се прат оделата, значи се прат маските, воловски глави, магарешки глави, значи сето ние го изработуваме. Групните и поединачните маски, Крале Марко, Прилепски сватбари, Астерикс и Обеликс, Тутунари и Мајмуните им донесле десетици признанија, дипломи и гран-при награди. Поединачните и групните маски, Мајмуни, им се посебна обсесија. Прилепчани ги нарекуваат Мајмуни, други пак велат во Прилеп Мајмун не игра. Ама легендата од каде токму овој крај се врзува со Мајмун, малкумина ја знаат. Уште во старо време во Прилеп на Митровден доаѓал некој евреин со мајмунче, кој му ја чува стоката на евреинов од Арами. И тука прилепчани, неш попознати по мајтапо, по курназлако, пробува да украда, еден пробува не успева, друг пробува. И сеја неш како да се дојди до да го надитри мајмуно, да му ја земи од робата, од стоката што ја продава евреин. Али во тоа успева. Овај курназо успева во Прилеп. Иако за една маска трошат и по 400 евра, во Македонија велат се помалку има соодветен материјал. Карневалите каде учествуваат, па и Прилепскиот прочка, од година во година поради зголемениот број на учесници од земјава и од странство, ја наметнаа потребата маските да бидат и посовремени и подобро изработени. Тоа значи и поскапи и поквалитетни. Поради ова и поради традицијата и заради зголемениот интерес за презентација на вредностите, треба и соодветна помош и поддршка од Министерството за култура, велат од Сдруженијето Прилепски прочкари.